Од Внатреpartиската иницијатива за демократизација и реформи на ВМРО-ДПМНЕ одлучивме денеска до членовите на Централниот комитет на партијата да доставиме декларација за демократизација и реформирање на ВМРО-ДПМНЕ. Сметаме дека усвојувањето на ваков документ, кој што пред се е отворен документ во кој што може да учествуваат сите заинтересирани членови и поддржувачи на партијата, е многу битен чекор кон еден сеопфатен и опсежен процес кој што значи систематско реформирање на партијата. Оваа декларација која што ја доставуваме до Централниот комитет на партијата се базира на неколку принципи кои што сметаме дека се заеднички за сите членови на партијата и во интерес на ВМРО-ДПМНЕ. Се работи за следниве принципи: принципот на слобода на говорот и мислата, принципот на рамноправност, принципот на непосреден избор, принципот на тајност во одлучувањето, принципот на неспоивост на функции, принципот на индивидуална одговорност, принципот на личен интегритет и квалитет и принципот на внатрепартиска солидарност. Сметаме дека со ова ќе дадеме еден дополнителен импулс, се извинувам, кон неминовниот процес на реформирање, демократизација и модернизација на нашата партија. А очекувате ли, еве, овие принципи, овој документ што го поднесувате до партијата, да најде на зелено светло? Искрено се надеваме дека членовите на Централниот комитет, како највисок орган на партијата, ќе ја препознаат автентичноста на оваа декларација, на овој документ, и ќе ја препознаат нејзината несебичност пред се, да ВМРО-ДПМНЕ во рамки на нејзиното делување, нели, најнормално Република Македонија, понатаму евроинтеграциите и во светски рамки, биде препознаена како пред се демократска партија и модернизирана партија.